Čitovani gledači, dobrovečer, dobrodošli u štedno izdanje. Jadi Burek na Sitel 3 televizija. Ovoj pat, pak voživo. Ja se izvinom poradi čestite moje odsastva i reprizi te koji sepak raka na srce se interesni i zaslužuva zanimanje, zato što i gostite se takvi. Obično, koga ke snimam sa gosti, gledam to da bide aktuelno ne samo za mjesec od nedelata, tuku i da možeme da go pogledneme i posle izvestna distanca. Dragi moji, vlegуваме во оној период кога луѓето масовно се опуштаат не само кај нас во светот. Знаете дека ја со вас се дружам преку 15 скоро 15 на години и дека секогаш сум бил со вас во најтешките мигови, секако и вие со мене. Секогаш сме говореле, сме се бореле против сиромаштијата, социјалната неправда, сме се бореле за нискиот стандард, против сиромаштијата, но како одминува времето, а не е ни поразлично како некогаш, еве се повеќе и повеќе се забележува дека луѓето кога доаѓаат божикните и новогодишните празници, сакаат да си дозволат нешто малку повеќе од она што обично знаеме да се бунтуваме. Сакаме да имаме пубава трпеза, сакаме да отидеме некаде да на некаков пречек каде што ќе имаме еден по-луксузен третман. Имено, разгледував и се распрашував денојове додека Сител, затоа што снимаше новогодишни емисии и нели отсутство, па го искористив тоа добро за да се информирам каква е ситуацијата со новогодишните аранжмани. Да ви кажам, дека се распродадено. И знаете, перцепцијата дека умираме од глад, немаме што да јадеме, овој народ е сиромашен, до некаде, нели, далеко сме ние под европските стандарди, но кога ќе видите дека стотици илјади аранжмани се распродадени, не само во Македонија, во Македонија се е распродадено, туку во странство, најекзотични дестинации, крстарења, Сейшелски острови, Малдиви, Куба и така натаму, се е распродадено. И јас со право се прашувам, па добро, ја за сите овие децени потполно ја запоставувам мојата публика, а ја имам и таква, а тоа се луѓе помлади кои сакаат да доживеат нешто повеќе, да отидат во ресторан, во дискотека, во некој одмаралиште, да отидат некаде во некој хотел и да дочекаат нова година или Божик малку поубаво, подостоинствено. И навистина, открив дека огромен број од нашата публика, од луѓето, и тоа како ќе си го дозвола такво нешто. И додека ја во животот го посветив на тоа, борејки се за оние најобесправените, потполно ги запоставив и оние кои постигнале нешто во животот или сакаат да постигнат, или кои сакаат да си го разубават животот и да бидат нешто повеќе освен зон, политикон. Луѓето сакаат да се дотераат, сакаат да отидат на фризер, сакаат да се нашминкаат, сакаат девојките да си ги средат ноктите, сакаат да купат убава гардероба. Поминав сите трговски центри. Во оваа наша клета сиромаштија преполно и не можеш да стигнеш до касите за наплата колку луѓето. И мене тоа ме радува, искрено да ви кажам. Мене ме радува што има се повеќе луѓе кои можат да си дозволат нешто убаво во животот, бидејќи, нели, колку и да се бориме за екзистенција, што вреди ако не можеме да си приуштиме нешто поубаво? И секогаш ми е драго кога можам и да направам една емисија, бидејќи ја седам овде од другата страна, имам гостин. И мене ми е особена чест и задоволство да ја поздравам шармантната и убава Милина од Силуете. Милина, добро вечер, добро дојде. Добро вечер. Благодарам на поканата. Извиниме за малку подолгиот вовет, сакав малку да се објаснам. Доаѓаат новогодишни празници, доаѓаат божикни празници, тука ќе се склопат и слави и стари нови години, нови години и што се не. Кажи ми каква е ситуацијата, бидејќи релативно ако е кај тебе така како е, претпоставувам и кај другите, бидејќи кај мојот малски фризер не можам да се стигнам на ред за шишење, колку има навалница од дамите во Македонија кои едноставно си обрнуваат внимание. Каква е ситуацијата во Силуете деновиве?
Па, внимателно те слушав и навистина е така. Изминатава недела некако започнаа гужвите, што секоја година ги очекуваме токму овој период. Како да има мало едно затишје околу октомври, после септември, нели, испраќање на дечињата во школо и другите обврски, почеток на школска година и потоа во ноември, декември почнува полеко, но овој период, токму пред Нова година, започнуваат навистина гужви, можам да кажам, за разубавување во секој домен, значи во нашиве бјути центри. Значи, од подготовка на телото, на брзина со инстант диети да се подготвиме за малце пообилните трпези, затоа што сите велат после Нова година ќе започнам озбилно со диета, ама сега овие неколку дена малку да се ставам во форма за да можам да јадам за Нова година и за Божик. Ма нели и тесните новогодишни фустани кои се... Така е, нели? Да се влезе во тесно, па да се наполни малце, па после ќе мислиме повторно пак на диета после празниците кои ќе поминат во јануари. Што бараат претежно? Еве, бидејќи ова велиш со телото, нели, на брзина да се направат некои позитивни резултати, го имавме овој разговор пред летото. И обично летото ќе се стегнат, па потопло, па малце пливање, па поздрава храна и добро изгледат. И точно октомври, ноември уште ги држи тоа, ама веќе овде клапнуваме, се е поладно, помалце движење, помалце респирација. Добро, се радувам што некако ова е за 2-3 килограма горе-доле. Тие луѓе што так, значи, можам правите, да кажам не? Дека многу голем дел од луѓето веќе навистина внимаваат. И на здрава исхрана, и здрав живот водат, и се повеќе. Може да се каже дека воопшто и медиумите допринесуваат, нели, и да се допринесе да секој свеста му се разбуди за здрава исхрана, за спортски активности, за... Убаво да се научат и децата правилно да се хранат. Некако од мали нозе да се вродат некои здрави навики и за разубавување и животни навики да станат дел од секое семејство. Мелина, колку време работиш со силуете? 25 години ќе правиме во мај. Значи, една убава, да, еден убав јубилеј, да, оваа година. Ќе се видиме за јубилејот. Да. Вака да те прашам, која е разликата во свеста кај твоите клиенти, кога е во прашање здравјето и исхраната, од тогаш до денеска? Многу голема разлика. Значи, тогаш, ако сме имале вакви кампањски слабејања пред празници, пред свадби или разубавување, така, баш драстично било е така како само за пригода, подготовка, слабење, подготовка, разубавување и фризура. Сега е на некој начин константно и си внимаваат на само што малку повеќе се разбира кога имаат одредени пригоди. И тоа ме радува што секој си научил што му одговара точно од третмани на коса, третмани на лице, ногти. И тогаш кога ќе дојде момент да треба за некоја пригода, тогаш само малку се прави едно освежување. Така да, навистина, ме радува што има голема промена воопшто и кај жените, и кај мажите, сите некако живеат по-здраво, повеќе се негуваат и на некој начин и по-млади остануваат. Тоа е еден круг што повеќе секој инвестира во себе и убавината и здравјето трае подолго. Кажи ми, кога започнавте вие, бевте бјути центар и пред се, нели, меѓу првите борба против вишок килограми, целулит и така натаму, таква корекција, како бјути центар. Дали од почеток ги имавте насоки и режими, им дававте на своите клиенти за како да се исхрануваат, што да јадат и така натаму? Или тоа го воведувавте постепено? И ме интересира, кои беа навиките, бидејќи мислиме дека исто јадеме како што јадеме. Јас сум убеден дека далеку од тоа, бидејќи тогаш не ни свесен сум и многумина од нас, не размислувавме што внесуваме. Дали го имаш тој впечаток? Каква беше порано исхранувањето? Како е денеска со таа промена на свест, која морам да признам дека е огромна, вистинска револуција се случува меѓу луѓето во таа свест за здрава исхрана и за собствено здравје? А нели, се согласувам. Ако ти си здрав, ти ќе изгледаш и поубаво, и помладо, и посекси, поатрактивно, и ќе бидеш
посамуверен. Тоа една домино ефект прави кога човекот се посветува на себе си едно должно внимание. Мислам дека Балканот е, се знае, обилните трпези секогаш биле, во секој случај, најобилни на Балканот, да има мрсно, да има се ставено на маса. Мислам дека тоа е така едно обележие на овие простори, како било. Е сега, во поголем број семејства, некако се води грижа околу исхраната и тоа станува некако почисто, не се јаде толку мрсно, па не се јаде толку и паста, и тестенини, и благи работи, се избегнува вечерата. Некои здрави навики се повеќе и повеќе стануваат дел од живот на секое семејство. И тоа што во претходно сме кажувале одредени диети во првите години од постоење на силуете, на некој начин постојано се појавувале во светот некои диети кои биле модерни, луѓето од интернет, од книги ги симнувале, ги пробувале. И јас од искуството на со многу клиенти велам дека можеби секој треба да си го најде она што му одговара, но сепак здравата исхрана подразбира да не се јаде се и наеднаш. Тоа дефинитивно не, како што биле навиките. А добро, еве мајка, ја морам да ви кажам, мислам, ја користам секогаш таа прилика кога Мелина е овдека гостин. Извини што не ти персирам, мислам, више другари станавме, иако се сретнуваме само овдека, нели, строго службено што се вика. Мелина е мајка на 4 деца и има успешен бизнес. Ја немате појма колку ме фасцинира тоа што она е мајка на 4 детно многодетно семејство, има 4, имате две близнаци, да, керка. Близнаците се Лина и Лука, тие се да. В средина, Дино е најголемиот, 11 години и Лана е 3,5 години. Фантастично. Да. Доцневте малку затоа што како ми рече преда ми си Јанко, извини, доцнам малку. Да. Не може, вика, не можев да ги откачам од мене. Да. Нели навечер мама, мама. Да, така е. И некако научив да се подготвам многу брзо за овие години. Они ме научија ствари. И кога сум некаде која треба точно на време да дојдам, понекогаш и 2-3 минути ќе позадоцнам, што не сакам да доцнам, ама тие ме влечат. Не сега, уште малку и така. И пак ќе те прашам, уште успеваш да го одржиш? Тој баланс помеѓу работните обврски? Бидејќи силуета е успешна компанија, имате многу салони, оне се рекламира секаде, има многу клиенти, што значи бренд сте некако веќе во Македонија. 25 години, тоа е респектабилна бројка, на вистина. Успеваш и натаму тој баланс да го одржиш, да. Семејство и... Да, многу, ми значи многу семејството и ја уживам, иако сум понекогаш и не нервозна, не можам да кажам дека сум нервозна, ама може би ме прават понекогаш што сакам сите да ги организирам све да биде во ред, да биде безбедно, затоа што некогаш со мали деца знае да не биде едни со други да се закачкаат и така. Но сепак уживам во тоа и уживам и во работата и наоѓам некој баланс така да постигнам се. Се трудам барем. Добро, често пати се дружиш, ме интересира и како човек. Успешна си во бизнисот, можеш многу работи на себе и на семејството да си дозволиш. Се сретнуваш редовно, можам да предпоставам дека луѓето од естрадата, од политичкиот живот се чести твои гости. Ти си ми кажувала, иако никогаш не си ми кажувала посебни имења, освен оние кои нели имале согласност да се промовират. И обично такви луѓе ќе ги сретнам, сакаат да одат редовно на диско, да се дружат со други луѓе, да водат живот така малце по джет сет и така натаму и така натаму. Обично со такви луѓе или не се во брак, или па семените обврски не им значат, ниту па брачните обврски им се нешто цврсти. Ти сосема поинаку. Водиш ли и таков живот, некаков джет сет на некакви си такви работи, редовно искачање по диска или што ти ја знам, или бизнисот и фамилијата ти е тоа главно? Па, некако и јас и сопругот многу сакаме семејството да ни е на прво место и така да понекогаш и со пријатели се случуваат нормално некои настани, но тоа е во втор план секогаш.
Разгалено беснијење, она ни зградов се, не ви се слива, не си дозволува. Нема ни време, ни типа некако желба. Некако... Немаш таков порив? Немам, не. Ме исполнува и семејството, и децата, и сопругот, и мислам дека така една... Кога има една целина, а и работата исто така ми исполнува, и сето тоа допринесува да и немам време, нити желба. Уживам во нив. Мене ми е драго за оваа ваша успешна приказна и семејна и бизнес и да се вратиме на она што ќе бидат трендовите. Јас се надевам дека ќе поканам во рамките на овој муабет и од светот на модата или од Елена Лука да дојде и за гардеробата да збориме. Сега збориме за еден аспект. Ако постои некаков украс во овој град, не се ни спомениците, ни фасадите, ни новите градби кои се прекрасни, туку жените. Ја имам теорија дека жената е како цветјето, бидејќи која функција има еден прекрасен цвет на страна што сето тоа, но изгледот на жените, освен да го разубавува просторот. Значи, еден од аспектите на кои почива човештвото е жената, и незината репродуктивна моќ, незината моќ за креација, но вие имате една моќ што мажите, дури да се обидат, погрешно се тумачи, па дури лошо изгледа. Таа моќна трансформација, да се направи атрактивна, да се направи вистински украс на нозе кој оди, како, например, на модни писти, кога ги гледаме моделите на кутур, разни кутури кои од жената прават еден навистина објект во уметнички објект во движење. Ме интересира шминката е еден дел за кој е еден од најконтроверзните делови во кај жените. Имате од религиозните фанатици кои сметаат дека шминката е маска помеѓу жената и Бога, до други кои, како мене, кои сметаат дека женско без грам шминка од дома да не искаќа. Шега на страна, Господ кој е направил мажот и жената, го видел мажот и рекол, ти си добар. Ја погледнал жената, рекол, ти душо ќе мора малце да се шминкаш. Е, овако нема слушната. Шега на страна. Вака ќе имам пуши клиенти со оваква реклама. Не, ова е малце понижувачка за жената. Демек, ние сме биле послушено направени. Мислам, ова е смешно сепак. Да, да, вице. Нема кој да се навреди. Кажи ми... Можам и јас да приметам, бидејќи јас сум бил дел од ноќниот живот во Македонија. Жените во Скопје секогаш ја следеле модата. Но вакво обрнување на внимание, ваква деталност до сега немало. Ме интересира од една перспектива како се развива тој процес и кон што води, па да дојдеме до трендовите кои се денеска. Па, навистина е така. Последниве неколку години се води грижа од помали нозе, да кажам, од матурантки која започнуваат веќе се тие како позрели девојки. Мислам, сето тоа е убаво, ако е во рамките на една природност. Да не биде пренападно, да биде убаво направено, да биде дискретно за одредена прилика денска шминка кога е, да се знае што е вечерна, да се пратат одредени трендови и за косата, и за шминкањето, и за ноктите, исто така украсите на ноктите. Сето тоа да се убаво скоцка, да изгледа дека е природно ствари, а воопшто не е природно, нели се добро обрнето внимание да биде направено како што треба. Така да... Ова како да ми збориш за филмска шминка? Зборам воопшто дека... Не зборам за корекции правење на теми. Не. Така. Знаеш на шо мислев, Милина? Задржи си ја мислата да продолжиш. Ова, зато ти се уфрлив. Кога рече да се нашминкаш, а да делува природно. Да, да не се познава. Тоа, например, на филм која ќе ги загледаш како делува она природно, ништо, актерката е како станата од Сабајле и мислиш дека нема шминка, но во суштина и тоа како е на шминкана, само толку е тоа софистицирано направи. Бидејќи порано, жените обично, не знам, знаеа да бидат многу подрастично или па... Следи некој тренд, ако има плави очи, треба плава шминка онака многу да, и порано, како што било, така да,
да биде нападно, да биде јако, да се стави бои кои што ќе се гледаат, ако е одреден фустан, да биде таква боја и на шмиг. Така беше, навистина е така. Но сепак, како што учат повеќе и повеќе околу бавината и луѓето се едуцираат на некој начин и си читаат и гледаат по медиуми што излегува и одат на професионален шминкер, совети примат, така да се менуваат трендовите и тоа е вистина дека треба да се тежне кон природното. И за свечената шминка, нормално дека ќе биде многу појака и истакнати и очи или усни и така, но сепак тоа да биде во рамките на една убаво да изгледа, да не биде пренападно. Значи, да не се направи спротивен ефект. А бидејќи, нели, бидејќи денеска од медиумите се ни е достапно, па често пати ќе ги видиме, например, некои, така, ајде да речам, дами од джет сетот или од некаква си естрада, не знам, и така натаму, кои може би не заслужуваат внимание, но сепак се гледа, тука има премногу силикон, премногу ставање намерно силикон, потоа ботокс користење, пренападна шминка и така натаму, што дава еден изглед кој ја денеска не можам да кажам. Често пати, некаде почетокот на 2000-та година, јас искрено бев збунет, бидејќи не можев да разликувам проститутка од матурантка. Затоа што беа исто облечени и исто нашминкани. Обично, некако својот статус, сексуалните работнички, знаја да го истакнат со шминкање кое е вулгарно нападно и кога ќе ја погледнеш, знае за кого се работи. И денеска па се измешаа работите. Но, еве, ти ми кажуваш дека трендовите, оно што го бараат, не е повеќе, иако имаат се повеќе можности, не е повеќе пренападна шминка, туку соодветна шминка, ако добро те разбирам. Да, например, еве, ќе ви кажам, јапонски веги, што испадна третманот за трајна шминка на веги. Добро. Се исцртуваат влакненца. Значи, тоа на вегите. Значи, пак, тоа е метода од трајната шминка, тетоважа на веги, да кажеме, најновиот дел од истата метода, што се нарекува јапонско исцртување на веги, која пак, сакам да се надоврзам на овој муабет, дека повторно оди на тоа да се направи природно да изгледаат вегите. Значи, да не изгледат како да се исенчени и премногу нападно изцртани и да се гледат дека се направени трајна шминка. Туку да не се познава, да изгледат како влакнеца и да никој не знае дека и вие самите да се загледате и да си кажете каде ми се нацртани влакнецава, што ми е влакна, што не ми е. Или пак свилени трепки. Например, да не ја познаеш дека носи вештачки трепки, а да има трепки кои што се стварно преубави. А зошто тоа го прават? Ако толку треба, дали природно? Дали е тоа затоа што жените го имаат како недостаток или што? Што е ефектот да се постигне природно ако веќе е жената природна? Добро, сепак, например, ако се во прашање вегите, може да се случи да нема воопшто веги, да не растат, да се тенки, да растат погрешно. Потполно те разбирам. Значи, во однос на вегите се многу битен детал во целиот лик. Знам. И жена ми е како Мона Лиза, ако не е изцрта, да, она е целата, од и русокоса е целата по целото тело. Да, посебно кај светлите да, кај светлите, да, значи, воопшто не се познаваат, да. Да, и тоа е голем проблем кај многу, затоа што порано беа во мода тенки веги, сега се во мода подебели веги и тој период додека да пораснат вегите. Е сега... Пак се подебели? Пак се во мода подебели. Значи, пак се оди на тоа природно. Пак Брук Шилдс? Па, малку подсредени. Подсредени, да биде... пошто Брук беше да. Како лакт на доко. Да, сепак да биде средено. Значи, тука има доста работа, сакам да ви кажам, во оној природен изглед што го бараме сите. Значи, баш да биде онака, убаво, чисто лице, чиста кожа, тоа подразбира
многу методи, многу, да кажам, третмани. Чиста лице, чиста кожа. Третмани на лице, значи, што не само исцртување туку. Јас зборувам сега воопшто, зборуваме нели за како да дојдеме до една совршена шминка, совршен лик, што би значело тоа. Значи тоа значи пак да дојдеме до природното, ама до природното е најтешко да дојдеме. Затоа што не многу е лесно нели како што еве спомнавме и порано, ќе се нанесе боја, шминка и некој мисли дека е нашминкан врст така? Нечиста кожа. Mm-hmm. Полна со акни, неисчистена никогаш на козметички третман. Значи, тоа е исто хигиена на поришто. Мора секој да ја делот негата да стане на секоја и жена и маш. Значи, тој лик да се добие, да изгледа совршено мазно и нежно лицето, да не се познава дали е ботокс, дали е третман, анти-ејдж, нехирушки лифтинг, дали има трепки, значи воопшто да не се познае ништо. Е тоа е тоа. Ботокс вие не правите во силуете? Па ние не, но прават други институции. Да. Така. Но кај вас идете исклучиво на значи системот она што ние одиме на нехирушки лифтинг, значи она што можам да кажам во последните години, не можам да кажам веќе дека е хит, него се втемели многу силно е анти-ејдж медицината во спа центрите, затоа што силуете веќе го сметам последниве години за градски спа центри, салоните на силуете. На некој начин анти-ејдж медицината подразбира различни методи од медицината вклучени во козметиката да може да се работат во козметички салони. Тоа би значило различни методи вклучени во апаратите. Например, нехирушките лифтинзи да користат различен тип на галванска струја, користена од во физикалната терапија, но прилагодена за третмани на лице или на тело, да се едноставно направи изглед на млада кожа и на лицето и на телото, да се допринесе еден затегнат изглед на тоа без нож на некој начин, не хирушки. Например, конкретно би го споменала ремоделинг апаратот од Biologic Recherger, чии ние сме ексклузивни застапници на француската козметичка куќа од Париз, која постои 53 години. И навистина оваа куќа е во само во ексклузивни спа центри, во ексклузивни хотели, како што е Four Seasons и останати од таков тип, на луксузни 5 звезди. Значи, го одбра нашиот салон да бидаме ние застапници за Македонија и тоа значи една анти-ејдж медицина од исклучителни состојки, еликсири ги нарекуваат, на младоста. Затоа што и во Париз, на Шанзелизе, каде што се наоѓа нивната амбасада на убави на јавелат, е всушност место каде што се случува разубавување и тоа трае. Значи, ова куќа како лабораторија и мене ми изненадува со ефектите што ги што се појавуваат после само еден третман. Како лифтинг ефект има, како освежување, белење на кожата. Значи, она што јас би го препорачала пред нова година како едно освежување е први да се почне од таму, да се исчисти убаво кожата, да се освежи, да се негува, да потоа се користи една убава крема, еден убав серум и да се на крај закити со една убава шминка. И тоа е тоа што треба да биде како комплетно. Значи, тој ремоделинг апарат е делот Biologic Recherger и е уникатна метода. И затоа велам анти-ејдж медицина, затоа што се вклучени повеќе третмани во еден методи. Значи, и работа на мускулите на лицето или телото, но исто така и мезотерапија без игла да се пенетрираат еликсирите од различни состојки. Како? И тоа се без парабени, без мирис, значи плацента, кавиар, колаген, природен. Да. Како, да. Како тоа без, значи без игла да влезе во епидермот?
Тоа се нехирушки лифтинзи и мезотерапијските коктели добро. Преку попат на со апаратот преку одредени сонди и се методи кои ги користи апаратот се случува еден уникатен комплетен третман да се допринесе и длабински да се третира мускулот, но исто така и површински да се негува кожата и да се затегне многу и да се измазнат и бурите, но и стриите. Така да ова е навистина еден преубав апарат кој допринесува еден буквално нехирушки анти-ејдж програм. Разбирливо ми е кај луѓето, особено тоа изразено кај жените, бидејќи ако жената некогаш се повлекуваше од обштествениот живот по 30, веќе на 30 години, денеска и начинот на живот, а и зголемениот животен век и тоа како жените и со право сакаат да си посветат внимание не само со гардероба, туку и на собствениот изглед. За жал, ние ете сме такво општество, таква цивилизација, не ние овде, таква и планетава, нели? Каде што здравиот изглед, па дури да си постарно да делуваш, да не изгледаш што се вика како нива ораница, како што обично луѓе кои имале тежок живот, биле изложени многу на елементите, а не внимавале на себе, денеска во урбаното живење кај што сме еден до друг и тоа како внимаваме, нели, не сме така слободни да се однесуваме било како, нашите морални и етички норми меѓу останатото придонесуваат и да не терат да и собствениот изглед го подесиме спрема такво нешто. Ме интересира сега, кога ги рековте, неколку само подпрашања во врска со ова. Кога рековте дека оваа машина, дали е тоа со вршење, вбризгување на тие, со ширење на порите, па вбризгување, дали е тоа болно, дали е тоа се прави со притисок, како она, нели, кога се инјектира, не те боде, туку под притисок ја внесува таа течност? Не се чувствува само благ, можам да кажам, електрицитет и благо контрахирање, затегање малко на мускулите. И тоа е едно пријатно чувство, дури значи, така сепак делува на тонусот на мускулите, делува на тонусот, со струјата. Но исто така и делува на зголемување на природниот колаген, продукцијата на природниот колаген и еластин. И затоа и овие еликсири кои ќе се внесат се допринесува да вистина се добие еден преубав изглед. Што е старење? Што е збрчкување на косата? Зошто изгледаме постари како што стареме? Јас веќе, да ви кажам искрено, мислам дека тој процес на старење може многу да се стопира. Но, значи, треба да се почне од исхраната, да се продолжи со здрав живот воопшто, да спиење на време и внимавање и негување. И тоа е еден процес кој бара голема жртва ако сакаме да го стопираме старењето. Колку години имаш? 29. Жена се прашува за години? Да. Тебе ти би требало да ги кажеш годините. Не се шалам. Минатата емисија ги кажав, пред минатата не ги кажав, сега ми е ред да не ги кажам. Сега ти е ред да не ги кажам. 4 деца, а со ваква фигура. Немаш... Обично жените знаат, после породување имаш и близнаци и така натаму, фигурата ти дозволува да облечеш ваков атрактивен, припиен фустан облека која ги истакнува твоите облини, а сепак делуваш убаво, делуваш пристојно, делуваш, па извини, са и како мајка, ама и секси и така натаму. Како го постигнуеш ова? Дали ова хирургија? Дали се ова пластични операции? Не, апсолутно не се. Као што пред малку кажав, жртва голема бара, значи негувањето. За некого е жртва, за некого е навика. За мене веќе не е жртвување. Навикната сум на одредена исхрана, на одредени животни навики, на третманите што ги користам.
тие се станати дел од мојот живот и некако тоа ми е секојдневие. И не само на мене, на многу млади жени што ги познавам и што имаат исто, не мора 4 дечиња, ама и 2 дечиња може да ја, и едно може да ја уништи фигурата на жената и да ја остари за 10 и повеќе години. Килограмите нормално додаваат години и кој не внимава и не ги врати на време, се повеќе се таложат и тогаш навистина жената губи од убавината и старе. И затоа треба постојано едно внимавање. Има една работа која за која жените многу се вадат од памет, а тоа е целулитот. Тоа е една појава за која многумина дебатираат, се расправаат, се кршат копија. Дај компјутер сликава, така. Но за ова ќе поразговараме веднаш по рекламите, бидејќи ни е време за првиот рекламен блок. Продолжуваме со разговорот. Милина од Силуете. Милина, има една работа која ќе се навратим и на шминката, на трајната шминка, особено тие јапонски веѓи, но има една работа за која знам дека уште кога разбрав тие салони први кога се отворио, меѓу кои првите беа вашите салони на Силуете во Македонија, беа пред се за слабење, жените доаѓа и проблемот со целулитот. Имено, чисто ме интересираше како новинар, бидејќи ужасно се преокупираат жените заради тој целулит. Ние мажите немаме таков проблем спрема естетиката на жените, дали има целулит или нема. Но има една работа која е очибина дека жените кои повеќе седат и помалку, а помалку се движат, ти имаат повеќе целулит. И дека целулитот не е баш само сало, туку и нефункционално мускули. Како, еве, има фотографии овдека, вие кои ги донесовте од вашиот салон, ги правите и вака, како доаѓаат и како искачат? Ја знам дека е ова убаво и атрактивно за на плажа, особено жените, нели, они таму, бидејќи која ќе се открие жена, она, не секоја жена е, како да кажам, има убаво мислење за себе, што е малце нели проблематично, жените би требале да имаат убаво мислење за себе, па дури и да се несовршени. Во несовршеността и нивната убавина, ама кој може да ме разбере? Треба некојаш монолог да одржам голем. Што е ова јагма околу тој целулит кој жените толку се припотресуваат околу него? Во однос на целулитот, јас би кажала дека и од млади девојки, и од повозрасни девојки ги е проблем скоро на секоја жена. И од некој што има само 50 килограми, и од некој што има 95. Значи, апсолутно, целулитот не поврзува нити години, нити старост, нити други услови, дали е со седење или работа, може и некој да се движи. Значи, многу-многу фактори допринесуваат и мислам дека е тоа најголем проблем скоро на секоја жена. Редко кој го нема до сега е во досегашно искуство. Ја ќе ви кажам и деца од предшколска возраст дори. И деца, да, тоа али причесто од исхраната. Од исхраната, така. Е, што е тоа во исхраната што нас ни го прави? Ви го прави ова. Ние мажите па го неаме. Зошто? Па добро, мислам, мажите и жените се разликуваат сепак и нормално е дека има мажи што го имаат, оние што имаат и повеќе естрогени, може би и повеќе килограми, во некои случаи знае да се појави кај мажите, но сепак кај жените поизразено и скоро кај секоја жена, а убаво кажа и кај децата, на некој начин, кај девојчињата, односно. Кај девојчињата, да. Да. Затоа што неправилната исхрана подразбира нели благо јадење многу и мрсно и тесто и доцна навечер и тоа допринесува од тие навики во почетокот додека се мали деца да понатака исто така се повеќе и повеќе се не се искоренуваат него се продолжува на таква исхрана без физичка активност, без третмани и се повеќе се талоши. Значи само третмани не можат да завршат работа. Мора да биде еден комплекс од исхрана, спорт и третмани за да ова се надмине. Значи, исхраната обавезно, заедно со во комбинација со третмани и одредена физичка активност е
тројно дејство би било идеално, значи, од сите страни. 25 години ова го правиш, се изменува работи. Од оние подвижни столови, кои жените не мрда, ама столовите им ги движеа екстремитетите, па се напуштија тие затоа што испаднаа на подолг рок неефикасни. Многу методи, многу разни креми се појавува, од врвни професионални до некакви си телешопови и така натаму. Како да нема лек, како да едноставно не може да се најде решение. Што се последните трендови? Има. Навистина има големо подобрување, но треба да се издржи. Значи, не е само 20 дена да се оди на третман или 20 дена да се вежба нешто и толку и да се внимава и после пак по старо. Значи, треба некои навики сосема да се искоренат и во исхраната, а да се, да се стекнат навики на постојано одржување и негување. Јас би рекла дека во ова искуство до сега најдобро се покажа како методи мезотерапијата без игла, која што подразбира првин и ласер. Подетално, те молам подетално, затоа што не знам што представа. Значи, мезотерапија без игла, ласер. Значи, објаснија мезотерапијата во детали, што значи повторно тоа? Повторно се работи со мезотерапијски коктели. Значи, тоа се готови коктели од еден германски бренд, што се антицелулит, да кажам, состојки внатре. Се мачкаат, да, се внесуваат, како тој процесот? Се внесуваат по пат на електрофореза на површината на кожата. Исто така се делува длабински на мускулатурата да се затегне и пак допринесува да се детоксикација една направи, лимфна дренажа заедно со една убава целулитна масажа и потоа го завршуваме третманот со боди креатор. Или јас би го промовирала како шок вејв терапија, го знаат воште во светот. Тоа е терапија што се користи за реуматични тегоби, но исто така и за остранување на целулит. Детали. Тоа е моментално хит во светот за целулит. Веќе подолго време работиме кај нас и конкретно целулитот го третира многу добро. Детали за третманот, таа шок, како ја нарече? Ќе оставам изненадување да ви. Така, за оној што е заинтересиран. Ми интересираше што е процесот, отприлика што можеш да ни откриеш во тој процес. Можам да ви кажам дека за отприлика 10 третмани да не го барам, да не го гуглам, кога ти имам гости новде, да не им го раскажам за 15 минути јас од интернет. Се измазнува површината. За едно 10 третмани буквално се измазнува површината. Што има многу важно на жените. Да, што е многу важно, да масната наслага што е површински, да. Да. Со попат на струја, попат на контракции повторно, кои ги чувствуваат и така. Добро, добро, доволно да отприлика ја разберам целата приказна. Ваков екстремна ситуација. Овде како да гледаме дека се работи за некаков хирушки зафат. Ова е една жена, чија една половина е навистина потполно запоставување на телото. Овде како гледаме и подигнување, и многу поубава кожа и така натаму. Сигурно ова не е слика направена некоја фотомонтаж. Не, овие се автентични фотографии во нашиот салон и ова е конкретно тој пример во последно време што го промовиравме како третман конкретно за целулит, каде што не мора да се намалуваат толку килограми и масни наслаги, туку конкретно се оди за целулит и подигање на задникот, за цврстување и на тонусот исто на кожата. Значи, со аквафорезата, со боди креаторот, кој користи шоквейв третман и со исто така контур, каде што се прави за цврстување, односно нехирушки лифтинг и подигање. Тоа значи дека некоја дама, да речеме како тебе, со твојот физикус, немаш вишок на килограми, но имаш целулит. Значи, тогаш не треба да слабееш, не се во прашање вишокот на килограми, туку се е во прашање нешто друго. И тука третманите предпоставувам дека се дури и најефективни, така? Така е. Мислам, тоа е доста тешко да се работи, затоа што тука може да биде некогаш и подолготрајно додека да се постигне резултатот, но доколку го искомбинираме и со исхраната,
и редовно да се направи една убава серија, тогаш би било идеално. Резултатот на вистина е очигледен. И што е пред се исхраната? Дали она што јас неколку години упорно им го зборам на моите гледачи? Зелено, зелено, свежо, зелено, овошје, зелено. Пред се да. Значи, зелено, свежо, сирово повеќе. Сирово. Да, и балансирано, исто јас би кажала, да не биде и само зелено. Така. Колку убаво се поклопувате, еве, вие, што сте во светот на естетиката, модата и убавината. Од друга страна, луѓе кои пропагираат здрав живот со радикално за подобрување на здравјето, со радикално отфрлање на некои лоши навики кои ги имаме, и медицината, каде што многу лекари овде, како ги помнам, можам само неколку да ги набрам, кои рекле дека исхраната нема врска, скоро сите велат дека свежа и сирова исхрана треба да ни е основа во животот. Дека е тоа е, а нели кога ќе го имаме тоа, можеме да си дозволуваме и се друго, што велиш, во избалансирано. И месо, и млечни производи. Да. Ние, за жал, изгледа риба, основата ја земаме во некакви месни производи или во млечни производи. Во сувомесни и во сувомесни, тестенини и пити. Ја мислам дека тоа е најголем проблем на ова поднебе, дека многу се навикнати да јадат брашно, бело, да, односно различни видови теста и различни буреци, пити, буреци, мрсни, буреци. Многу мрсни. Така, треба да го сменам името во јади брокола. Имам таков притисок. Се шегувам. Еве и неколку примери. Еве и Тијана се помина. Добро. Значи, ова е Тијана, нашата пејачка, која беше на Евровизија. Дојде кај вас на третман. Ова е третманот, како изгледа овој третманот на тие така наречени... Јапонски веги, да. 3D. 3D. Јапонски, затоа што навистина не се познава. Каде се природните влакна, каде се исцртаните. И изгледат многу природно, го пратат растот на влакненцата. Значи, буквално како што природните растат. Можеш, гостинката, да изумираш малце во низините очи? Ми рековте дека и вие имате такво нешто во да, моментов. Да, да. Па, цела година. Цела година? Веќе цела година, да. Може би сега малку и треба да ги освежам. Значи... После отприлика една година треба да се освежат малку, да се малку само на некои делови каде што осветлиле, да се додаде доколку има потреба. Колку време траат они? Траат околу година, година и пол. И со после сами од тоа исчезнуваат? Мало освежување треба да се направи за да траат и повеќе. Значи, не може да се случи жена да до толку сгреши да си го наруши изгледот со овакво нешто. Бидејќи, сум приметил, не е моја работа, ама, нели, дружејќи се цел живот со жени како стрейтер, сум забележал прва работа која е да се средат веѓите. Кај да иде, станување од савајле и така натаму. Тоа ви е основа некоја, предпоставувам. Да, и низ различни периоди и години била биле модерни различни веги, да кажам, потенки, поизразени дури порано и доколку имале е... светла коса, да. Ги правеле црни и, и многу над, скоро на средина на чело. Значи, тоа е пак... Клеопатра. Да. Така да сега... Ова е Тијана без. Ова е низиниот природен, да. Природен изглед пред да го направи тоа. Значи, еве како изгледа, ова е низиниот изглед. Да, она е многу светла и тие се редки и тенки. Така. И сега ќе видите и на другата. Е, сега дај ми кадар, бидејќи не се фотографиите една до друга, да ја најдам. Да. Третманот видовте како се извршува, а еве после третманот. Но, да. Суптилна, а сепак... Сепак малко истакнати, многу природно. А делува сепак природно. Да, и тај и не сакаше да биде нешто многу подебело, него така да биде потенко и поблиску до природниот облик. А секако, бидејќи е нели една од нашите најшармантни дами во естрадата, она честопати има и настапи, и за луѓе што се честопати во јавност, овие работи се...
се и тоа како привлечни. Но, кога вие би живееле само од луѓе како Тијана, не би имале многу бизнес. Колку е интересот и колку има потреба жена од вакво нешто и колку е пристапно е ова за... Не знам каков е интересот, какви се цените за вакви цртувања? Ова метода чини 100 евра. Значи, навистина е пристапна цена во однос на тоа колку трае и колку се добива. Затоа што дури и година и пол да траат, овие веги секогаш дават една свежина и еден лифтинг ефект, едно подмладување. Така да, мислам дека кај нас е дупло помала цената во однос на странство. За оваа метода е дупло, за некои методи е пута 10 надвор. Значи, размислував, и често пати доаѓаат странци кај нас и велат, например, третманите, биолошки или класични методи за чистење на лице, маска, серуми, освежување и се, чинат, да кажеме, 10 евра кај нас, а надвор може да бидат околу 100 евра, од 60-70 евра па нагоре. Бидејќи во вашите услуги, вие внесувате во последно време се повеќе и спа услуги. Зошто тргнавте и со тоа? Добро ви идеше, еве, не знам, нели, слабење, третмани, со осиве овие апарати, третмани на лице и така натаму, еве, и шминкање, дури и коса работите. Ама ова не е, предпоставувам, не е фризерски, туку се тие надградби или нешто? Не, работиме и како фризерски со сите услуги. Си извинувам, значи, добро. Тоа е се побарање на клиентите, едноставно како налага потребата. Значи, ако дошле на третман на слабење, потоа посакале да си го средат и лицето, па на крај да си сфенираат, па понекогаш некоја убава релакс масажа или самите масажи за целулит, како што е, да кажам, да ја споменам, медната масажа, која што е исклучително добра за целулит, или специјална лифтинг масажа, што подмладува од соилни санд, се нарекува тоа, од Биолоджи Крешерже. Значи, тоа се одредени масажи, кои што се дел од спа третманите, но сепак се во цел на слабење, лифтинг, некогаш целулит. Значи, убаво да се чувствуваш, но исто така и убаво да изгледаш и во исто време и да се релаксираш. Тоа се некако еден склоп од тие услуги. Го прави и тој спа третман. Интересно, тоа спа третман обично го бараме надвор од градот, вака урбано, доста. Ми рековте и дека и многу странци па често доаѓаат овде, кака е вас, заради цените? Да, често доаѓаат и странци, и додека се тука во Македонија, и понатака, кога ќе си ја напуштат Македонија, доаѓаат, можам да кажам, како на спа туризам, годишните одмори ги користат тука, затоа што навистина овие... И тоа баш овие... у градов? Па само да, заради спа... Може да се прошетат и до Охрид и така. Да, многу да, често имам овие години такви клиенти, кои што ќе дојдат од Швајцарија, од Германија, од Австрија. Им се допаднале овие третманите додека биле тука. И сакаат и да си направат некаков одмор, но исто така пред се ќе дојдат за да ги користат третманите. Ќе се задржуваат по неколку сати во, во салонот. И едноставно уживаат во услугите што во странство многу повеќе ги плаќаат, многу повеќе. Затоа што сепак се користи една врвна козметика, врвни апарати, а по многу ниски цени и затоа им се исплати да си направат една убава прошетка. Еве, дамите може да видат, нели ја видовме како пример Тијана, ова се токму третмани пред и потоа, на така наречено, исцртување 3D јапонско. Зошто јапонско? Предпоставам, јапонците го измислили? Да, и... таму потекнува и затоа, како и трајната шминка. Мислам, овде гледам, пак е од истокот. Има и прилично радикални моменти. Да. Дали ова, често пати, жените, бидејќи знаат и да ги исчупаат и тоа лошо, да ги искубат своите веѓи? Па со години, ако ги чупкале неправилно, може би веќе и не растат на тоа место и затоа и на некој начин оваа метода буквално им го менува изгледот на ликот. Ева, ова, например, најочигледно е дека е веќе
нели лошо многу голема трансформација, една многу голема метода. А еве дека овде и ова е уствари исцртано иако делува како вистинско влакно. Да. Исто така и трајната шминка ја не би ја занемарила и на очите и на устата затоа што дава ова е навистина убаво за веѓите и е многу природно и фино, но и трајната шминка на устата дава еден убав природен ефект ако се изработи убаво. Да се зголеми устата, да се направи една убава контура, тогаш 3 до 5 години трае и дава еден убав ефект на полна усна. И исто така да се оној момент кога нели се брза секој за да се подготви за излегување или за на работа, за да биде спремен во секое време. Овдека исто гледаме прилично радикално едно лице кое... Да. Е, ова е тоа, ова е дел од третманот од Сојн Лисант, оној третман што го споменав на телото, а ова е резултатот на лицето, пред и потоа. Значи тоа е отприлика една сат и пол. Директно третирање на лице? Директно, значи сат и пол третман, еден богат третман кој подразбира специјална... Чекај, ова е сат, ова е после 1,5 час од ова? После 1,5 час, да. После 1,5 час. И ова да не е фотошоп? Толку една убава свежина се забележува. Ова е природно. Толку еден измазнет изглед, флеките буквално ги снемува. Сега ова е нешто благо, значи каде што нема ни многу длабоки бори, каде оние што имаат поголеми темни подочници и малку подлабоки бори, тогаш препорачуваме отприлика 4 до 6 третмани да се работат еднаш неделно. Ова е тоа? Не, сега зборував за Сојн Лисант за делот Биологик Решерже, значи еден третман кој подразбира работа со масажа, специјална лифтинг масажа и маски одредени, еликсири, а ова е нешто друго, ова е контракции на лице, третман што значи лифтинг и е базичен за затегнување. И правење едни убави јаболници. Да, ова е во суштина пуштање на струја со различна фреквенција на површината која доаѓа, која ги контрахира мускулите, а оние работејки го согоруваат вишокот на масно ткиво околу нас, го затегнуваат тонусот, бидејќи ние често кога стареме, еве тоа сум го читал, во суштина се мускулите се опуштаат и затоа го добиваме тој... Се губи мускулната маса. Да, дефинитивно целото тело. А мускулна маса се може да се врати. Таа со вежбање се враќа. И сега треба ли да правиме гримаси? Но, еве, овакви вежбања. Вакво вежбање на лицето, буквално го враќа тој младешки изглед, затоа што со 10 третмани толку се зацврстува тонусот да веќе на допир е многу очигледно. Добро. Ке дојде некој. Па дури и да може да си го дозволи многу пати, треба го еден момент да каже, окей, престанам со струја, заминувам и така натаму, и така натаму. Како да го одржува? Дали им давате насоки и вежби како природно има луѓе прават, нели, сум ги гледал тие вежби, не знам, држи затегнато очите отворени, а стискаш во исто време и се стега тонусот, грчење за подбрадокот и така натаму. Постојат ли некакви такви вежби козметички кои им ги за да го одржат тоа понатаму до следниот третман? Ние препорачуваме отприлика еднаш во месецот или барем еднаш на 2 недели да се дојде на едно одржување, што навистина не е многу. Ако се направи еден убав пакет од 10 третмани и се забележи едно убаво подмладување, да се дојде понекогаш на еден третман, некогаш два, така како малку да подсетување на мускулите и му доаѓа како една мала вежба и повторно се спречува тој процес на старење. Откако ќе ја претераме? На ова ли треба да дојдеме? Значи за нова година, Божи и слави и така натаму сите? Ова е масажата со топли камења, вулкански камења и е многу еден релаксирачки третман што... и детокси, и лимфна дренажа, релаксира, опушта, но исто така и многу други масажи се покажаа како
потребни тоа што пред малку ме праша спа услугите. Некако луѓето се навикнаа многу на релакс и на стрес, антистрес масажи покрај естетските, покрај целулитните и така, да си еднаш во недела, еднаш во месец да си приуштат едно убаво задоволство, да се релаксираат и да се опуштат со, да кажеме, кавиер масажа, некогаш доаѓаат во парови, шампањ масажа, масажа со чоколадна, со чоколадо и љуто пиперче, таа е за целулит. Исклучително добра масажа со мачкање, специјална не кал. Да. Кои се трендовите? Што е фризура, што е шминка, што е облека, што доле, што горе, бои, ногти, така натаму и така натаму. Што е ин за оваа нова година? Па, не би кажувала сега специфични бои. Јас пред малку, кога зборувавме, реков дека треба да биде ненападно. И сметам дека цела година треба да се негуваат за да може во такви моменти кога треба нели да се блесне, тогаш малку само да се направи нешто, да се едноставно убавината истакне повеќе. Така да секој да се најде себе си како многу дипломатски ми одговараш, Мелина. Фигура, конкретно ти кажам што е ин, дали е зеленото, дали е пърпл, дали е розовото, дали е синото, дали е долга коса, дали е пеглана коса, па, дали е свиткана да коса. Па не сакам да ограничувам. И јас затоа и велам. Секој треба да си најде она што највеќе му одговара. И сега што, што да кажем, оваа година е модерно црно со црвено. И, добро, okay. И други бои не се да мода. Не реков тоа, ама доаѓа кај тебе и очекува сега фул третман. Не доаѓаат сите свесни и така натаму. Многу зависи од тенот, многу зависи бојата на косата, комбинација. Многу фактори се тука за да може до толку да се ограничиме. Ја лично сметам дека секоја треба да си најде особа она што највеќе му одговара и да... Ништо не излеков од тебе. Ништо не излеков од тебе. Ја реков некоја бомба ќе ми даеш овде, ка сеја ќе ми кажеш црно-бело, со портокалово, со не знам вакво, со не знам овие, со вакви. Не, некои конкретни насоки кои што е, нели, на времето ако беа звонарки. Знаеме за кои години беа, така? Или пуштени коси беа во 60-тите, во 80-тите беа малце по-ретро, као 18 век, новиот романтизам. Во 90-тите почнаа хай-тек материјали, како што се менуваше и музиката. И сега, што па, е може ова да се денеска? Каже за сребрени, златни детали и преобладуваат. А, хелло, сребрени, златни детали. Збориме за ова, така? Збориме за тоа, да. Ова е штрас користење. Во празничните моменти секогаш... Мада може да се искористат и на други пригоди, не само за празник. Добро, добро. Сега да, збориме. Затоа не сега ограничено да зборувам, но сепак може да се каже дека во овие празнични денови малце повеќе, по-екстравагантно, по-сјајно, по-златно, по-сребрено, по-накитено на некој начин и ноктите, и воопшто и фризурата, и шминката. Многу ти благодарам за гостувањето и за советите до нашата женска популација, која се надевам дека нели, нешто и ќе прифати од овие совети на крајот на криштата. Нели, не секој ќе дојде кај вас во салон, некој ќе иде на друго место, некој и сам ќе се примени, но во секој случај имаме еден заеднички заклучок. А тоа е дека жената не треба да се запоставува по мене, ама во ниједен дел од својот живот, без оглед дали е млада, или е во позни години, или во средни години, или нема време, или има време, жената не смее да се запоставува. Се слагам потполно. Значи, тоа е навистина многу важно да секој се чувствува убаво во своја кожа и тогаш и другите, во другите сфери е поубаво. Уште еднаш ти благодарам, а за моите минус моментални 15 килограми ти реков дека нема сега да зборуваме, уште неколку посети кај тебе, па после ќе говориме за моите радикални промени. Е тоа ќе биде бомба.
Ти не знаеш каква борба е тоа. Но, добро, добро. За жал, ја предоцна се свестувам, но морам да морам искрено да кажам дека сите оние совети кои ги добивав од тебе, од други гости, од медицинари, од Зенделовска и така натаму за начини за искрена, едноставно функционираат, само човек мора првино овдека клик да направи, а после е се лесно. Овдека е секогаш проблемот, овде е инерцијата. Мислам дека човек не старее на лекче, старее првин во себе, а потоа надворешно. Мислам дека се што ти е на душа, тоа ти е и на лице. Затоа мислете, моја, драги мој. Ви благодарам уште еднаш. Драги мој, не завршуваме со емисијата, завршиме со интервјуто по кратката пауза, да испратам почитуваната и драга гостинка, а потоа ќе продолжиме со емисијата стандардниот нејзин дел.